Министерството за финансии планира да се задолжува и кај граѓаните преку нова граѓанска обврзница. Таа ќе се издаде во јуни, а државата ќе ги намени парите за капитални проекти. Министерот за финансии Фатмир Бесими не прецизираше колкава ќе биде точно каматата, но рече дека таа ќе биде меѓу каматните стапки на банкарските депозити и евроврзницата. Во оваа обврзница, граѓаните ќе може да ги вложуваат своите заштеди, а каматата што ќе ја добија ќе биде поголема од банкарската. Имам дилема дали јас да купам обврзница поради конфликт на интереси, но тоа може да го сторат премиерот и другите министри. За мене, ќе консултирам Државната комисија за спречување на корупција. Но, еве ви кажам, јас ќе си купам една обврзница од 10.000 денари, макар и да ме казни ДКСК. Бесими очекува овој инструмент да има прилив од околу 50 милиони евра. Ова го планираме две години. На граѓаните да им овозможиме да купуваат обврзници и да ги вложуваат своите пари во сигурна инвестиција. Ова е начин да се зачува вредноста, бидејќи поради високата инфлација нивните пари ја губат вредноста, а со обврзницата ќе бидат заштитени. И додека власта помпезно најавува задолжување и кај граѓаните, екс-министерот за финансии Џевдет Хајредини за Алфа рече дека со ваквиот начин преку граѓанска обврзница само се потврдува дека државната каса станува се попразна, а власта по секоја цена бара начин да ја пополнува буџетската дупка која станува се поголема. Сите овие пари се земат не за да се развие економијата или да расте обшесениот производ од кого ќе ги враќаме, него за буџетски потреби. За враќање на стасани, а не исплатени долгови. Што значи и натаму расте долгот и тоа со камати кои се повисоки од стапката на економскиот раст на Македонија. А ние се задолжуваме цело време и влегуваме се во се подлабока финансиска дупка. Според Народната банка, во март на годишно ниво каматната стапка на денарските депозити без девизна клаузула била 1,5%. Инаку последната евроврзница што ја издаде државата беше со купонска каматна стапка од 6,96%. Колку за илустрација, како што посочи и министерот за финансии, Хрватска издаде граѓанска обврзница со камата од 3,5%.